кажам дека во студиото на вистина имаме гости, весело забавно ни овдека и искрено многу се радуваме кога имаме гости надвор од Скопје. Ова утро многу неготинчани, а поводот е она што официјално и заврши вчера, тоа е неготинското културно лето кое што својата премиера ја имаше оваа година. Значи за прв пат знаете дека Министерството за култура во организација со многу домови и центри низ општините организира овакви културни лета, а неготинчани има можност да оживаат во програмата на истото за прв пат оваа година, со надеж дека следната и годините потоа ќе се одржува истото во континуитет. Ово утро велам добро утро, вака поредноше да си ги представам гостите, веднаш до мене госпоѓа Гордана Стојановска, која што ни е представник од установата Национална центар за култура Ацо Ѓорчев, веднаш до неа Даниела Георгиева Дончевска, хореограф на клубот за модерен балет Ла Пиовра, потоа Дејан Ангелов, исто така костюмограф кој што ми доаѓа од истиот клуб, и во зелената блуза Величе Темелкова, која што е представник од Ековита, тоа е невладена организација. Добро утро за сите и добро ни дојдовте. Добро утро. Добро патувате, предпоставувам од неготино. Да, добро беше. Ето така, веќе се обморивте, бидејќи навистина да се изреализира едно културно лето и тоа особено нешто што како врска е дадено за прв пат, не е нито малку лесно. Да, го завршивме така со семичашната манифестација. Проектот Infuse на Владко Георгиев заврши неготинското културно лето. Иначе, како представник на Националната установа Центар за култура Ацо Ѓорчев од Неготино, чест ми е да ја презентирам културната програма која реализиравме оваа година за прв пат. И Министерството за култура, како минатата година, така и оваа, заедно со центрите и домовите, како што кажавте вие, го организира проектот Топол културен бран. А Центарот за култура оваа година одлучи да го искористи овој проект заедно со своја културно-уметничка програма да го организира за прв пат неготинско културно лето. Така да, оваа лето имавме голем број на манифестации со кои ги анимиравме граѓаните како од Неготино, така и пошироко од регионот, да и меѓу тоа се промовираа и млади таленти во областа на фолклорот, театарот, класичната и забавната музика. Сега да набројам во кратки црти, така што се имам можност да играт неготинчани, да. Само дека програмата беше прилагодена на сите возрасти, да, секој да се најде по нешто што ќе му зададе внимание. Така е. На 16 јули имавме богата културно-уметничка програма со настап на балетските групи од клубот Ла Пиовра, кој работи во склоп на Центарот за култура Ацо Ѓорчев Неготино, исто така и бендот Епидемија. Пропратено беше и со скечеви од аматерскиот театар при Националната установа Центар за култура Ацо Ѓорчев Неготино. На 17 јули се одржа театарска представа Женкар, исто така во изведба на аматерскиот театар кој работи во Центарот за култура Ацо Ѓорчев Неготино. Потоа на 24 јули се одржа концерт на класична музика, вечер на три баса со познати класични дела.